Да, „Ничија земја“ е последната премиера на Македонскиот народен театар. Со неа го отворивме МНТ Фест, како што кажавте, на големото европско режисерско име Александар Морфов, кој што всушност оваа година беше и добитник на наградата на МНТ Фест за особени остварувања во областа на театарот. На 7 јуни игравме во Црногорско народно позориште, во ревијата на национални театри, кој што ја правеше театарот по повод 20 години од влезот во нивната нова зграда. Едно доста успешно гостување, каде што Македонскиот народен театар можеше да се представи заедно со колегите од националните театри од регионот. Особено важно гостување беше во Грац со представата „Копање“ на фестивалот посветен на новата драматургија во Грац, каде што имавме две изведби на 10 и 11, всушност на 11 го затворивме фестивалот во Грац. Она што особено не радува е што на двете представи беа исполнети до последно место, имавме над 600 гледачи на секоја изведба, така што „Копање“ на представа која што нашата идеја беше да го пополни тој алтернативен простор на експериментална форма кој што сметавме дека ни недостасува во МНТ. Од есен и следната година веќе представата има покани за Берлин, за Хамбург, така што многу сум среќен што еве таа представа продолжува да го наоѓа својот меѓународен пат. И гостувањата ова утре вечер играме во еден Чернодрински со представата „Копање“, и се разбира, она што е важно е 18 јуни во Хрватско народно казалиште ХНК Загреб играме со представата „Животот е прекрасен“ Александар Морфов на фестивалот „Денови на сатира“. Денеска се затвора МНТ Фест со представата „Иванов“ на Српското народно позориште од Белград. Гостување имаме и на македонски актер во оваа представа, го имаме Никола Ристановски. Дали се подготвено за вечерашната представа? Да, многу сум среќен што, еве, можеме нашиот првенец Никола Ристановски да го видиме во една од неговите, како што вели и критиката во Белград, најдобри актерски остварувања. „Иванов“, последната хит представа на Народно позориште од Белград. Представата е распродадена уште пред две недели, има огромен интерес. Се е подготвено вечерва да, би рекол, на еден прекрасен начин да го затвориме МНТ Фест. Инаку, би кажал дека имавме и две работилници на МНТ Фест. Едната, еве, се наоѓа позади нас, каде што студенти по фотографија работеа портретна фотографија со нашите актери. Оваа година некако МНТ Фест, целиот фокус, би рекол, меѓународен, го се обидовме да го направиме преку нас, односно МНТ на свој начин да ја раскаже таа меѓународна соработка, меѓународна активност. Еве, Никола Ристановски е еден од, би рекол, нашите фаворити на меѓународна сцена, па затоа и сакавме со негова представа да го затвориме фестивалот. Неслучајно беше премиерата на „Ничија земја“ отварањето на МНТ Фест. Всушност, нашата идеја беше да покажеме дека Македонскиот народен театар веќе во својата програма, во својот репертоар ги има европските имиња со кои што веќе сами можеме да создаваме сериозна меѓународна програма. Како сте вие задоволни и како помина МНТ Фест оваа година? Со посетеност? Да, па имавме распродадени сали, имавме огромен интерес. Она што е, би рекол, многу важно за нас е што овој период од годината кој што веќе театрите престануваат да играат, некако МНТ Фест е точната формула како МНТ да ја продолжи сезоната за уште 15-тина дена, така што големата заинтересираност, одличниот прием на публиката покажува дека сме ја нашле, би рекол, точната формула за тоа што сакаат да гледа публиката и некако оваа година ги избогативме содржините. Тука беше и во ОФФ програмата Балканскиот стендап на Сашко Коцев и неговите пријатели. Кога театарот во јуни ќе има 600 гледачи секоја вечер, мислам дека е вистински празник за нас секоја вечер.